Откако го продадоа, откупувачите на оризарите им понудија пристојна цена на оризот. Во моментов за килограм бел ориз се нудат 50 до 52 денари. Ова го констатира и директорот на Државниот инспекторат за земјоделство Зоран Шапуриќ при увид на неколку откупни пунктови во Кочани. Откупот се одвива веќе неколку месеци без никакви проблеми и се очекува истиот да заврши до крајот на месец април. Откупната цена се движи помеѓу 50 и 52 денари и е повисока од ланската, констатира Шапуриќ. Но на оваа цена можат да се радуваат минимален број на производители. Количините на неоткупен ориз во источниот регион не се поголеми од 4 до 5 илјади килограми, што е само околу 5% од вкупно произведените. Останатите оризот го продадоа по многу пониска цена. Вистината е 18 динара е оризовата арпа просек. А бели ориз се движеше од 38 до 42 динара. Тоа е една реална, што ја кажувам, значи, која е реалната цена до сега. Значи, од количините, 90% се откупени. Може да има од 4, 5 илјади тона и теа цената се движи околу 50 динара. Меѓутоа, тоа е не ни 5% од вкупната површина, мислам, од вкупната количина што е. Покачувањето на цените на крајот од откупната сезона за производителите е рамно на катастрофа и дополнително понижување на нивниот труд. Со овие цени, 18 и 40 динара и 38 динара, ние сме скоро веќе во загуба. И мислам дека луѓето, ако биде таа цена, не се заинтересирани да се отвори. Во овој дел од македонскиот исток расположиви површини под ориз се 4800 хектари, со просечен принос од 24.000 тони арпа.